Кога ја формиравме, кога се собравме неколку колеги за да ја формираме оваа организација, идејата за истражувачкиот филмски фестивал тогаш не постоеше, ние за сосема други цели се собравме, пред се за развој на нашиот медиум, нашиот веб пејџ Пина МК, каде ќе објавуваме и веќе објавуваме разни истражувачки стории, анализи на разни теми. Меѓутоа, во целиот тој процес некако се наметна и една идеја која што, ете, одамна ја можев да ја видам одблиску на една пракса каде што бев во една организација за истражувачко новинарство во Америка. Во Вашингтон таму тие прв пат го организираа нивниот истражувачки филмски фестивал. Потоа имав некои обуки во Италија, во други градови каде што се случуваат вакви слични настани, интернационални фестивали за новинарство. И така некако, откако ја формиравме Пина, се роди оваа идеја да пробаме нешто да и овде, нели, нешто слично во Скопје, нормално приспособено за нашите услови во Македонија.